Остануваат нејасни причините за смртта на 31-годишната родилка од Гевгелија Елизабета Савек Динева, чиј живот згасна пред 4 месеци на скопските клиники. Министерот Филипче Дециден во извештајот кој го добил немало наведено лекарски грешки. Тој повторно не ги прецизираше деталите за случајот, но овој пат со оправдување. Сега навистина не знам дали би можел да коментирам вака јавно, не знам дали е тоа дел од некаков процес или не, навистина, но имаше таму бројни состојби кои што доведоа до таков исход кај пациентката, не директно во врска со бременоста, други некои системски промени кај организмот. Дали може да има место грешка? Не беше наведено таква работа извештај. Динева се породи со царски рез во болницата во Гевгелија на 29 јуни. 2 недели подоцна почина на скопските клиники каде беше хоспитализирана во тешка коматозна состојба. Тогаш незиниот сопруг и пријателите обвинуваа за лекарска грешка. Неофицијално, лекарите тврдеа дека причина за смртта бил тромб. Докторката вели као диагноза да имала тромб или анеуризма. Јас не верувам во тоа, пошто ако е тромб, ќе ја спрече работата. Да е анеуризма, исто ќе ја спрече работата. Ова не е единствениот ваков случај што годинава ја потреса јавност. Во јуни, во Штипската болница, ден по породувањето почина 28 годишната Маја Паневска од Свети Николе. Комисијата долго го истражуваше овој случај, а министерот неколку пати го продолжуваше рокот за подготовка на финалниот извештај. По многу одложувања поради годишните одмори, надлежните посочија дека и во овој случај лекарите постапувале правилно, но тоа сепак не вродило со плод. По 40 дена министерот Филипче сподели детали од извештајот за родилката Паневска. Таа имала уредна бременост и се породила природно. На свет донала здраво момченце кое и било прва рожба. Компликацијата со крварење настанала по породувањето, а првичната диагноза била атонија или состојба кога матката по породувањето не се стега и не може да се сопре крварењето, поради што лекарите ја отстраниле матката. Родилката починала наредниот ден. Докторите кои Алфа ги консултираше во тој период посочија дека ваквата состојба најчесто се јавува кај третородки или жени кои имале царски рез, а причина може да биде и заборавено парче од постелката. Во ваков случај, фатален крај може да има доколку нема навремена реакција по настанатото крварење. Покрај Паневска и Динева, во јануари, во приватна болница во Скопје животот го загуби и Дебора Џамбази од Кичево. Обдукцијскиот наод покажа дека починала од задушување. Комисиите формирани по барање на министерот Филипче досега во ниту еден случај не најдоа докази за лекарски грешки.